Во Националната установа Центар за култура Бели Могри синоќа беше прикажана камерната театарска представа „Експеримент“ со актери од Скопје. Поради ограничениот број на седишта и наменета истата да се игра пред публика од над 16 години, представата предизвика забележителна љубопитност кај театарската публика. Режисерот Јане Спасик со одлични млади актери Бојан Кирковски, Ненад Митевски, Мартин Јордановски, Симона Спировска Костовска, Матеја Јанковска, Марија Јанчевска, Михаел Стојановски, на Кочанчани им понудија исклучително и несекојдневно театарско доживување, кое ретко се гледа на овие простори. За тоа придонесе и впечатливата сценографија на Кирил Василев и костимографија на Бранкица Јордановска. А зад театарскиот проект стојат продуцентите Филип Николовски, Наташа Петровиќ и Радослав Гогушевски. Да се потсетиме дека главна инспирација за представата е книгата The Lucifer Effect на социјалниот психолог Филип Зимбардо, кој во своето дело ги анализира начините и методите преку кои системот и ситуацијата влијае на дехуманизацијата и деиндивидуализацијата на индивидуата, притоа постепено насочувајќи ја индивидуата да извршува злосторство во име на системот.